Уште еден марш за ангелите, закажан за попладнево во 18 часот и 5 минути во Кочани, на кој семејствата на загинатите бараат правда. Нашата Викторија Јованова веќе е во Кочани. Викторија, додека семејствата протестираат, лекувањето на повредените не е завршено. Кои се најновите информации од болницата во Кочани? Да, Марија, овде сме пред Кочанската болница, од каде што можеме конечно по 3,5 месеци или речиси 4 месеци по трагедијата во дискотеката Пулс да споделиме, тоест да кажеме позитивни информации за повредените. Знаеме дека во оваа трагедија загина 62 лица, додека околу 200 беа повредени. Директорката на Општата болница овде во Кочани, Катерина Мирчовска, за Телма изјави дека заврши рехабилитацијата на првата група на повредени во објектот на Министерството за внатрешни работи на планината Пониква. Беа офатени околу 45 повредени. Во моментов во овој објект во теке дезинфекција, како и прскање против комарци и се подготвува за втората група на повредени, во која што се исто така офатени 45 лица, а подготвени и список за трета група. Мирчовска вели дека на повредените млади луѓе им годи, односно позитивно им влијае рехабилитацијата како од психички, така и од физички аспект. Дел од нив продолжуваат со полагање на испитите на факултетите, дел од нив исто така искажале и подготвеност да се вратат на своите работни места, а едно младо момче се пријавило да биде и волонтер во доброволното противпожарно друштво во Кочани. Инаку во Кочани денеска во 18 часот и 5 минути родителите на починатите и повредените во трагедијата Пулс ќе маршираат за правда за своите деца. Тие почнуваат, протестот го почнуваат во паркот на Револуцијата, потоа поврката се движи кон трговскиот центар, кон зградата на општината, зградата на полицијата и го завршуваат маршот пред зградата на Основниот суд и Основното јавно обвинителство во Кочани. Маршот знаеме дека почнува секогаш во 18 часот и 5 минути како символ на задоцнета реакција на институциите. Пред неколку дена родителите на починатите деца, кои што се дел од Сдруженијето на граѓани 16 март, доставија барање до премиерот Христијан Мицковски, председателот на Собранието Африм Гаши и председателката на државата Гордана Силјановска-Давкова. Тие бараат финансиска и институционална поддршка до Основното јавно обвинителство во Кочани, од нив побараа да имаат средба со судска медицина, како и да има аудио и видео запис за време на целата судска постапка, во која што се офатени 34 лица и 3 правни субјекти. Вчера републичкиот јавен обвинител Љупчо Коцевски рече дека во однос на предметот за трагедијата во Кочани, кој со одлука на Врховен беше доставен до Кривичниот суд во Скопје, кажа дека се очекува оценка на обвинителниот акт, како и дека се размислува од страна на републичкото обвинителство да се одлучи и по однос на надлежноста, дали да остане во јавното обвинителство Кочани или да се делегира до јавното обвинителство во Скопје со оглед за постапување по евентуални жалби. Коцевски рече дека судот се уште нема закажано ден за испитување на обвинителниот акт, додека за предметот на обвинителството за организиран криминал и корупција, во кој што се офатени околу 30 поранешни, но и актуелни полициски службеници овде од ОВР Кочани, но и од СВР Штип. За нив истрагата се уште трае и според Коцевски се очекува таа да заврши во септември.